Снегот и ветрот не беа пречка за малиот Ѓорги Соколовски да го искачи врвот Вихрен во соседна Бугарија. Тој беше дел од 23-тата акција на ПСД Осогово, која беше предвидена како искачување на врвовите Вихрен, Кутел 1, Кутел 2 и Бански Суходол. Сепак, лошите временски услови, проследени со ветер, дожд и снег, како и ниски облаци, го ограничија походот исклучиво на врвот Вихрен. Вихрен претставува четиристрана мраморна пирамида. Типично за мраморот е што не задржува вода, па во целиот регион на пирамидата нема реки и езера. Од предната страна на врвот се наоѓа така наречениот Џамџиев рап, кој е претворен во полуалпинистичка стаза. На акцијата покрај Ѓорги учествуваа 17 планинари од повеќе градови на истокот, меѓу кои најбројни беа од Кочани. Планинарите ја искачија стазата 1, која е во должина од само 3 километри, но со висинска разлика од 1000 метри. 11-годишниот Ѓорги е веќе искусен планинар, кој има над 10 врвови над 2000 метри и три врвови од над 2600 метри надморска височина, од кои два се надвор од Македонија. Веќе викендов, Ѓорги Соколовски ќе биде дел од меѓународната акција Олимп 2017, на која ќе бидат искачени пет врва на највисоката планина во Грција и втора највисока на Балканот.